Вторник, 3 юлі 2018, 16 часот і 23 минути. Послідній розговор 45 от Владко Ілєвський. Смірен, сталожен, приятен і тупол. Прифати да се сними рубриката «Погодија писната». Рубрика од чиј списни во драматичен облик, изведени на начин на кој соговорникот треба да ги погоди. Колку ти мислиш на мене, никој не знае. Ниту мене како ми е без тебе, никој не знае. И после години, може би ке се сретнеме, и тогаш се. Знам дека женски изведувач, ама... Дали е Каролина Калиопи или Тамара, не знам. Дани Димитровска, што до тогаш? Ето. И твојот поглед го следам јас. Ков сон ме мами, в преград, о мило моја. Волшебни ноки, зеден бакнеш мал, се видал. Јао, човече, ја пишувам текстови, знам дека кога ги пишувам, изгледаат многу чудно од кога се, од кога се пеат, ама ова нема шанси да погодам, исто одма се откажувам. Танго до Балчак од филмот на Столе Попов, чие дело е на Дуке Бојаджиев, а изведен од Крстен Роджевски. Тој што не проговори ни еден збор, да, тој што не го познавам, остави белег што не можам да го избришам. Тој што го сретнав толку случајно, тој што име не му знам, остави спомен што не можам да заборавам. Предпоставам сика песната тој, а знам дека има Каролина тој, така да предпоставам дека е таа песна. Не сум пилот, крај тебе јас да долетам, за да те однесам некаде далеко и дел од твоето срце јас да украдам. Знам, ова беше хит уште кога бевме ние средно и баш бидејќи сме исти генерации со брат му на Јован Јованов, со Иван, и бевме утекна на станите кога Магија беа супер група, така да знам дека е Магија од Магија. Е, фал. Каде си? А јас сум се уште твој. Каде си? Љубов ме гризе, вака заборавен, откачен, отфрлен. Живеам од спомени. Мој текст не е сигурно, пошто откачен не ставам. Сигурно текст. Според приказната е машко, пее. Ама не можам да сега ќе кажам Владко Лозановски, ама не знам. Душе Проески, Малечка. Ете. Браво. Уште една? Ајде, па што чуем. Палам цигара нова. Се лажам, од утре не пушам. Излегувам со мокра коса. Заборавам да ја исишам. По навик. Да, ова е одличен текст на Тоше Поп Симонов за Бени. По навика. Да. Да, има добра поента и дури песна што ја свирам на свирки. Значи 70%, 60 ги пола пола. Добра. Ја мислам дека и мои текстови вака да ми ги читаш, нема да ги погодам. Знам, знам. Резултатот заврши со 3 точни одговори. Одговори од пејани во песни, песни во албуми, текстови од кои љубов се точи, за вечно да не подсетува на тие сини очи. Небо, кажи ми, плачеш ли со мене?